Добар ден, присутни се 11 советници, советот го има потребното мнозинство полноважно да одлучува. Согласно член 39 од Законот за локална самоуправа на Република Македонија, јас викувам 20-та седница на Советот на општина Могила. Пред да преминеме на дневниот ред, го ставам на усвојување записникот од последната 19-та седница на Советот на општина Могила, одржана на ден 26.10.2022 година. Дали некој има забелешки по истиот? Доколку никој нема забелешки, записникот го ставам на усвојување. Кој е за? Записникот едногласно е усвоен. Го читам следниот дневен ред. Точка 1. Предлог одлука за усвојување на квартален извештај за извршување на буџетот на општина Могила за извештајниот период кумулативно за кварталот 1.1.2022 до 30.9.2022 година. Точка 2. Предлог одлука за заложување. Точка 3. Предлог план на програма за развој на општина Могила за 2023 година. Точка 4. Предлог програма за зимско одржување на локални патишта и улици на територијата на општина Могила за сезона 2022-2023 година. Точка 5. Предлог одлука за доделување еднократна финансиска помош на лицето Роберт Велјановски од село Добрушево. На следните точки предлагам да ги додадеме уште точка број 6, предлог одлука за измена и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на територијата на општина Могила за 2022 година. 7. Предлог решение за формирање на привремена комисија за изработка на предлог програма за работа на Советот на општина Могила за 2023 година. И точка 8. Разгледување на барањата. Дали некој друг бара измени и дополнување на дневниот ред? Прво имаме кажано за некои точки да ни се доставуваат 7 дена порано и истото го практикувате секогаш пред избори. Значи пред седница. Еве денес та точка број 6 за незе, за која е стратешки важна за општина Могила. Значи ние за оваа точка сега наеднаш треба и комисија да правиме и се. Значи оваа точка денес јас воопшто нема ни да ја погледнам, ни во комисија да влезам, ни да дам согласно за незе. Нема проблем на комисијата. Затоа бараме 7 дена да се порано. На комисијата ќе оставиме доволно време колку што сами ќе се изјаснат дека ми е потребно за точката. Дали некој друг бара дополнување? Најпрво гласаме за предлогот за трите точки кои што ги ставивме како дополнителни на дневен ред за оправданоста. Кој е за? Со 10 гласа усвоени. Вака дополнетиот ред го ставам на гласање. Кој е за? 10 гласа за, против, 1 против. Да. Најпрво ставот на комисијата за финанси во однос на точките, точка број 1. Комисијата за финанси го разгледа кварталниот извештај и на истата нема забелешки, го предлага за усвојување на денешната седница. Предлог одлука за усвојување на квартален извештај за извршување на буџетот на општина Могила за период од 1.1.2022 до 30.9.2022. Дали некој има прашања по оваа точка? Ако нема прашање, предлог одлуката ја ставам на гласање. Кој е за? 10 гласа за, против, воздржан 1. Точка број 2, предлог одлука за заложување. Исто така беше разгледан од страна на комисијата за финанси, 2 за и 1 воздржан. Дали некој има прашања во врска со точка број 2? Повелете. Јас имам прашање по оваа точка. Сакам да прашам што недвижен имот ќе се заложува, ако може да се објасни подетално. Јас се објаснам. Значи, двете нови згради во село Могила и во Ивањевци ќе бидат предмет на заложување за замање на кредитот, кој е доста битен за да не видиме блокирани да го исчистиме долгот кој го наследува. Повели. Барам од комисијата за јавни набавки да ми достави на писмено колку средства се побарани на тендер за улицата. Во наредниот период ќе се достави. Дали некој друг? Повели.
Значи ние треба да ги заложиме двете згради Како гаранција. како гаранција, а ако се случи некогаш да не можеме да го одвратиме кредитот, значи ти ќе останеме без тие две згради, благодарение на нас советниците, ако ја гласаме оваа одлука, така? Значи за оваа одлука е сега јавно сакам пред да се гласа дека ќе бидам против нешто да се заложи или да се задолжи кое не е пример моја собственост. Јас не можам да одлучам за село и за Не е наша собственост, ни зградите, ни кредитот, ни долгот, но треба да го менаџираме пред се да не бидеме до декември блокирани. Бидејќи улицата во декември доспеува за наплата. Дали некој друг има прашања? Ако нема, точка број 2 ја ставам на гласање. Кој е за? 8 гласа за. Или 7 гласа за, против, воздржан, против 1, воздржан 3. Точка број 3, предлог план на програми за развој на општина Могила за 2023 година. Комисијата за финансии и локален економски развој со 3 гласа за ја предлага оваа програма. Дали некој бара збор? Ако нема, точката ја ставам на гласање. Кој е за? 10 гласа за, против, воздржан 1. Точка број 4, предлог програма за зимско одржување на локални патишта и улици на територијата на општина Могила за сезона 2022-2023 година. Председателката на Комисијата за комунални работи и сообраќај да го изнесе ставот на комисијата. Комисијата за комунални работи и сообраќај ги разгледа барањето и не има никакви забелешки, изгласано е со 3 гласа за. Благодарам. Дали некој има прашања по точка број 4? Ако нема, ја ставам на гласање. Кој е за? Точката едногласно е усвоена. Точка број 5, само да се консултирам дали оваа точка ќе оди сега да одиме заедно со точката број 5. Предлагам да ја споиме со разгледување на барањата. Дали кој е за предлогот да се спојат овие точки? Едногласно е усвоено. Точка број 6, предлог одлука за измена и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на територијата на општина Могила за 2022 година. Даваме колку што е потребно време пауза за Комисијата за планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата да се состане.